Со образложение дека се прекршени законските овластувања и злоупотреба на службената положба, Државниот просветен инспекторат покрена дисциплинска постапка против просветниот инспектор Ѓурги Илиевски. Ова следува откако тој во јавноста го обелодени случајот за владините функционери Арбер Адеми, Агим Нухију и Сафет Емрули, кои на Тетовскиот државен универзитет незаконски се стекнале со повисоки стручни звања додека вршат јавни функции. На 19 јули инспекторот Илиевски треба да се појави пред дисциплинската комисија во Државниот просветен инспекторат. Постапката е покрената од Африм Салију, раководител на секторот за високо образование, а истата е одобрена од страна на директорот Томе Спировски. Барам нормално да биде тоа јавно и ги повикувам денес, а и во иднина ги повикувам новинарите исто така да бидат присутни на тој настан, бидејќи ова за мене е еден историски чин да еден инспектор, а имаме и многу други инспектори во други институции кои што немаат храброст да се одважат да кажат бидејќи има доста неправилности. Илиевски денес кој уште еднаш повтори дека откако бил обелоденец случајот, тој добивал закани од страна на функционерите, побарал средби со министерот за внатрешни работи, но оттаму засега одговор вели нема. За случајот, вели тој известен и биле и невладините организации, како и народниот правобранител, од каде е побарано да испрати свој представник за време на комисијата. Од ДП и не сакаат да коментираат пред камера, се огласија писмено, со кусо сообщение. Покренатата дисциплинска постапка се однесува на неговото изнесување на факти за предмети кои немаат конечност во постапката. Притоа, од негова страна се изнесени факти за предмети кои се во развојна фаза и не се реализирани. Коментар за случајот побаравме, но не добивме од министерот за образование и наука Арбер Адеми. Агим Нухију пак го повтори својот став. Вели не сака да се впушта во јавна дебата. Има надлежни институции кои треба да го решат овој случај. Во конкретниот случај, според Нухију, се изнесени контрадикторни ставови од страна на Државниот просветен инспекторат и просветниот инспектор Ѓурги Илиевски. За случајот е известена и Државната комисија за спречување на корупција. Антикорупционерите потврдуваат дека постапката е во тек, а деталите ќе бидат соопштени откако ќе биде затворен случајот.